Меѓу многуте промени што Европската Унија ги прави, се подготвува уште една. Нов автомобил повеќе нема да може да се купи во готово. Ова, додуша, се однесува на сите плаќања во износ поголеми од 10.000 евра, кои веројатно до 2027 година ќе мора да се вршат исклучиво преку банка. Причината е следење на финансиските текови за полесно справување со перење на пари и тероризмот, како и заради даночната евазија. Сепак, со новите правила ќе бидат опфатени само компаниите, доколку и продавачот и купувачот се физички лица, ќе нема ограничување на сумата што може да се плати на рака, во готово. Треба да се знае дека вакво правило и досега постоеше во некои земји, но во иднина тоа треба да стане задолжително на целата територија на Унијата.